Токму од овде, уште еднаш ќе подсетам дека немањето градски привоз е реален проблем со кој секојдневно се соочуваат граѓаните на Кочани. Градоначалникот во неговиот одговор на овој проблем зборува за привоз на ученици кој нема никаква поврзаност со општинскиот линиски привоз. Бесплатниот превоз на учениците е право кое е регулирано со закон, а договорите кои сте ги објавиле се склучени како резултат на спроведена јавна набавка и изразените цени се за повратни билети на редовните ученици. Вие ја замајувате јавноста, кажувајќи ги цените за билет во редовните автобуски линии во еден правец, што представуваат две различни работи. Рече меѓу другото Миле Левков, председател на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на Кочани, на организираниот прес пред новинарите. Ваквиот начин на комуникација, како и нападите на секој оној кој ги се осмели да ги посочи реалните пропусти во работењето на оваа власт, не водат никаде. Она што е суштина на ово обраќање е дека сите треба да се држиме до принципот на јавност, вистинитост и реална информираност. Токму фактите и аргументите треба да бидат изнесени и во периодот кој следи се до денот на референдумот, се со цел да се пренесе вистината и реалноста во која живееме. Мора да се изнесе фактот дека со цел да се побара поддршка од граѓаните за лошиот договор со Република Грција, за кампањата на владата и успехот на референдумот на 30 септември, излегуваат одредени тези кои се однесуваат на земјоделието и земјоделците. Изјави и тези со кои на земјоделците им се ветуваат пари од ЕУ фондовите се далеко од реалноста. Пресметката на буџетот, што една држава го добива од заедничкиот буџет на Европската Унија, се базира на пресметката од вкупните земишни капацитети, но и од позицијата и состојбата во која се наоѓа земјоделието. Дали СДС ќе објасни во каква состојба се донесе нашето земјоделие, ако се имаат во предвид потфрлањето на институциите и аферата со ГМО семето, преполовениот пласман, ниските откупни цени, како и земјоделските површини кои се под директно влијание на градската депонија во Кочани, чие што загадување го гледаме секојдневно и има огромно негативно влијание како на здравјето на луѓето, така и на квалитетот на земјоделските производи. Да бидеме реални и да им кажеме на граѓаните дека со вакво владење и ваков однос кон земјоделието и заштита на животната средина, може да се очекува дека буџетот од ЕУ фондовите кои ќе го добијат земјоделците од Македонија, може да биде дури и помал од буџетот за поддршка на земјоделието што Македонија го има години наназад. За покривање на катастрофалното владење на СДС свесно се врши злоупотреба на Европската Унија и на нејзините политики, односно во овој случај на заедничката земјоделска политика на ЕУ. Ова се факти, заврши во својата пресконференција председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кочани Миле Левков.